Камионџија е осуден на казна затвор од 5,5 години за криумчарење на мигранти. Тој ја признал вината и ја прифатил спогодбата од обвинителството за организиран криминал. Суди од кривичниот суд во Скопје донел присуда со која обвинителот доби затворска казна и му е одземен камионот со кој ги превезувал мигрантите, соопшти јавното обвинителство. Возачот на камионот е уапсен на 14 април на автопатот Гевгелија Скопје, кога бил запрен од полиција и било откриено дека превезува 150 мигранти во две камионски приколки. Најголем дел од мигрантите избегале, а 15 од кои две малолетни лица и едно бебе биле фатени и префрлени во прифатниот центар во Скопје. Мигрантите признале дека за транспортот низ Македонија на организаторот му плакеле по 1000 евра од човек, а возачот требало да добие по 50 евра за секој мигрант. За шверц на илегални мигранти лани биле осумничени 166 лица во 92 случаи што биле откриени од полицијата. Во прифатниот центар во 2014 биле сместени над 800 лица. За година и половина во Македонија загинаа 27 мигранти, а во светски рамки над 5000 ги загубиле животите во потрага по подобар живот. Од почетокот на годинава, бројката на загинати мигранти е околу 600, а идентитетот на најголемиот број од нив се уште е непознат.